Денеска Општина Кавадарци на нејзина иницијатива за изработка на локален еколошки акционен план, врз основа на претходно изработен локален еколошки акционен план од 1998 година, па до денеска нема изработено нов еколошки акционен план, или скратено ЛЕАП. Законска обврска е секоја општина да го има донесено овој ЛЕАП, кој што во идно време ќе ни служи многу во донесување на новите урбанистички планови, во новите градби, во проширувањето на генералниот план, меѓутоа и во самата градежна експанзија или самото развивање на градот. Овој локален еколошки акционен план треба да содржи повеќе содржини, така да денеска тука се од Шумско стопанство Бор, претставници од Општина Кавадарци од повеќе сектори, од факултетот при Универзитетот дисперзирани студии на Гоце Делчев, од Инспекторатот за екологија, Здравствен дом и други архитекти и лица, невладини организации, еколошки друштва кои ќе земат активно учество во изработка на овој ЛЕАП. ЛЕАПот е во интерес на јавноста, на реалниот сектор, а е ограничување на општината, така да општината со ова си зема една обврска по изработката да може целовкупно да се грижи и да биде ограничена во делот на развојот. Овој документ е многу важен сегмент од развојот на една општина, бидејќи го опфаќа развојот на општината во повеќе сегменти, од урбанистички аспект, од комунален аспект, од еколошки аспект, од сообраќаен аспект. Сите овие сегменти се суштинска работа на општината и ако тие сегменти ги планираме правилно со овој документ и после тоа донесуваме основни документи по тие сегменти, односно по тие насоки, сигурно е дека градот Кавадарци ќе го направиме, односно општина Кавадарци ќе ја направиме средина која што ќе биде пример како треба да се живее во еколошки чиста средина со развиена инфраструктура во делот на сообраќајот, во делот на урбанизмот или комуналната инфраструктура. Од тие причини мораме да го обновиме овој документ, иако на времето кога е донесен беше еден од најдобрите документи изработени во Македонија, бидејќи тогаш нашите стручни лица кои што беа опфатени во изработката на овој документ беа видни граѓани на Кавадарци и на државата. Сметам дека и сега тимот што е составен за изработка на новиот документ е од добри професионалци, луѓе кои што ја познаваат својата работа и мислам дека овој документ ќе има основа да биде исто така презентивен и квалитетно изработен, за да можеме по него како локална самоуправа и како општина да постапуваме во иднина. Тука е, значи, основа за развој на општината е овој документ и сметам дека треба да се зафатиме сите сериозно, да го изработиме во пократок период, за да можеме правилно да ја развиваме општината. Ќе гледаме да изработиме еден добар план со кој што сите граѓани на општина Кавадарци ќе се гордеат и пред се, градоначалниче, ова не е мала работа и за вас, затоа што и самиот сектор за животна средина, затоа што локалниот еколошки акционен план е една стратегија која што е највисоко плацирана во, се котира на општинско ниво, затоа што според може да служи како консултативен документ кој што ќе биде утре водилка за сите други, изработка на сите други документи, планови, насоки, стратегии што ќе ги прави општината, затоа што е едно нешто кое што од општокорисна дејност за сите наши сограѓани, без разлика на местото на живење, дали се во урбана или во рурална средина. Така да ќе мораме сите на еден солидарен начин да се вклучиме во изработката на овој документ, секој во областа на својата специјализација и во областа на своите познавања.